Златните раце на делчевскиот професионален масер Живко Димитровски го донесоа во Делчево голгетерот на фудбалскиот клуб Работнички и на младата македонска фудбалска репрезентација, 21-годишниот Кире Марковски. Тој за телевизија Старо откри дека по повредата минатата година, масажите кај Делчевецот го вратиле во форма. Во Делчево ме донесе, би го нарекол, чичко Живко, ми помогна многу лично за моето здравје, за моите повреди што ги имав. Сеа он си има некој свој принцип на работа што мене стварно ми помогна доста. Младите фудбалери со нетрпение ги очекуваат подготовките за Европското првенство во Полска наредната година во јуни. Го направивме тоа што ни беше како цел и лично мене тоа ми беше и сон да успееме во нашите цели да учествуваме на едно големо натпреварување. Имаме време, ете, 6-7 месеци имаме да се спремиме, се надаме ќе се спремиме добро и ќе направиме уште поголеми успеси. Кире ќе доаѓа редовно на масажи кај делчевскиот професионален масер, 51-годишниот Живко, кој не сака многу да зборува, туку сака да помага со биоенергијата која зрачи од неговите раце и во комбинација со позитивната мисла и специфичната техника да ги врати во форма спортистите. Кире дојде преку еден играч, бевме таму во Дојран, и требаше операција да му прават на колено, и со две терапии му помина. И му кажал на Кире, и Кире дојде тука и сега имаше доста повреди, со три-четири масажи се санира повредите. Живко е 15 години со делчевските фудбалери и за нив е достапен 24 часа. Секој пат им помагам. Ме сретнеш да ме пробудат. Секој пат сум бил за спортистите да им помогнам. Масажите на Живко се дел од подготовките на нашиот репрезентативец Кире, кој на Европското првенство треба да и донесе нова гордост на македонската нација.